Точно, тоа е тоа. За жал, денешно време, денешниве услови на надворешна средина, како што го кажавте, полни се со алергени, не само во оној пролетен или, да речам, доцно пролетен период на времето, како што беше, туку буквално сега алергени има во текот на целата година. Не се само тие оние алергени од органско, туку и од неорганско потекло. Точно, огромен проблем е и за жал се повеќе и повеќе ќе се соочуваме со тој проблем на алергиите. Така да, превенција е тешка, затоа што ги има особено овие респираторни алергени кои што се, нели, ги внесуваме со дишењето. Меѓутоа, познати на сите ни се и алергените од други причинители, значи од животни, од храна и така натаму, и се повеќе индустриско загадување придонесува за појава на такви алергени.